Заради еден збор, заради една несреќна реченица, еден остров кој крие 16.000 жигосани судбини заради посветла иднина. Имаше едно корито дрвено и во него им јеле нозите водата. Измиле сите нозите, ама налегнала малце и јас се навалив и пиев од таа водата, што ми јеле нозите. Вика, он згрешил, откажи се од него. Он не е за тебе. Не, реков, он е за мене кристал. Имаше еден од Македонија, татка му го пријавил и донесен таму, после го тепаше татка си. Една видна личност, разбираш. Една видна личност која си го тепаше својот татко. Еден со друг да се тепа. Еден со друг. Еден со друг да се тепа. Ги терале. Тие ги терале таму, главните што се. Mi smo pravili greške, to je pravilo zločina, pravilo svega toga je bilo. Ali to nije bio sistem naš. To su bili ekscesi pojedinaca ili grupa koji su se na taj način snalazili i pravili sebe nekakvi spomenik i uzimali nekakvu vlast. Многумина од оние што заминаа на Голи оток повеќе никогаш не се вратија дома. Многумина пак веќе не се меѓу живите. Оние пак кои ги крепи здравјето како Здраве Барутовски, никогаш нема да се ослободат од она што го преживеале на Титовиот остров, на страдањата и маките.